Студентски град, нова градинка, реконструкција на водоводната мрежа, повеќе паркови, асфалтирани улици, се само дел од проектите кои ќе донесат промени и подобра иднина за градот. Порача Иван Јорданов, кандидат за градоначалник на Штип од ВМРО-ДПМНЕ. Стојам пред вас и велам: ова е ВМРО, ова е Штип, ова е Македонија. Народот доаѓа по своето. Народот ќе ги направи промените кои што ќе се случат во недела. Народот ќе ја избере новата иднина за Штип и новата иднина за Македонија. За помалку од два дена на овој плоштад заеднички ќе ја прославиме победата и Јорданов ќе биде новиот градоначалник, порача претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Незалудно последниот ден од нашата кампања е овде во Штип, затоа што Штип бил круната на многу промени кои се случувале во историјата, а така ќе биде и денес. Ние не завршуваме во Штип, туку ова е почеток. Означување на почетокот во нашата битка за промени и создавање на нова иднина во битката за вредностите во кои веруваме и за кои се обврзуваме. На вечерашниот митинг беше претставена и советничката листа предводена од Влатко Захариев. Претходно караванот на опозицијата одржа митинг во Карбинци и Лозово.